живее слободата со праведните и честните, да живее новото небо над Македонија и вие да сте ни здрави и живи. Оваа борба за правда и чест. Правдата и честа, јас лично ја доживеав на мојата кожа, но би сакал да споделам едно мислење од еден аргентински историчар на уметност, еден голем елоквентен човек, кој што вели: само шкопаните луѓе можат да бидат тие кои што ја водат државата. Овие другите кои што не се шкопани, тие се поинакви од првите. Затоа јас ќе ги замолам сите носители на власт во оваа држава да бидат честни кон она што значи вредност и да ја почитуваат таа вредност. Поаѓајќи од фактите дека лично на мојата кожа, спроведувајќи уметничко дело директор во музеј Велес, а и предходното искуство во работа во образование, 6 годишно искуство во образование и 7 годишно искуство во музеј, и сите постигнати вредности кои што ги направи, тие едноставно ги погазија. Ми рекоа: ти не си подобен, треба да бидеш ВМРО за да учествуваш во ово општество и во овој живот. Дури ме замолија да се зачленам во ВМРО, бидејќи така ќе било најдобро за мене, за да не ја изгубам работата. Јас реков: не, ви благодарам. Јас нема да бидам дел од оваа власт. Со тоа тие го загрозија мојот личен интегритет, интегритетот на моето семејство и воопшто на моите блиски. Но јас им порачувам дека тоа ќе ме направи посилен и мене и вас сите засегнати од оваа власт. Општиот грабеж и правдата и еднаквоста еден ден ќе бидат важни и почитувани во овој систем. Еден фламандски уметник, Питер Бројгел, има една слика на која што има насликано еден човек, слеп човек, како ја води толпата. Ја води каде? Во бездна. Каде може слеп човек да ја однесе? Освен во бездна. Се надевам дека тоа нема да се случи во Македонија и дека брзо ќе дојде разрешување на оваа криза. И замислете, тие со користејќи ги своите механизми кои што им ги нуди системот и институциите, прават изложба во Велес. Изложбата се нарекува фотографии на сакрални објекти во Велес и Велешко. И тоа го организира музеот. Бев на изложбата и ја видов изложбата и забележав дека 90% од сакралните објекти кои што се во Велес и околу Велес се загрозени од завод на времето. И тие со гордост ги покажуваат и велат: видете какви се убави, но загрозени. При тоа не штитејќи ги и не вршејќи ја својата работа како институцијата музеј Велес. Тоа е работа на музеот. Тој треба да ги заштити вредностите на културата во градот и воопшто. Јас длабоко се навредив и се чувствував виновен дури и загрозен од тоа што го видов, но начинот да се спречи тоа како поинаку освен овака на улица. Пардон. Исто еден пример за Скопје 2014. Патуваме со пријатели, еден словенец, елоквентен човек кој што учествува активно во животот, културниот живот во Словенија. Го шетав по Скопје и тој ги гледаше спомениците и на крајот го прашувам: а што мислите вие за тие споменици? Какви се? Вие знаете за тоа што е естетика и култура? Да, вика, јас знам и го почитувам ова што се прави. Но едно, вика, не ми е јасно. Од каде, вика, толкова агресија во лицата на тие луѓе прикажани во спомениците низ Скопје, низ проектот Скопје 2014. Агресијата во нивните лица веројатно е одраз на агресијата која што ја чувствуваме преку власта, која што денес е актуелна. Се надевам уште кратко. Денес исто така сакам да ја спомнам слободата на Уставниот суд, која што е многу важна и преку која што треба да биде искажана и слободата на овој народ во Македонија. И секако притворените демонстранти.
тие треба веднаш да бидат ослободени и да се врати државата на вистинскиот пат. Затвор за криминалците на оваа власт. Нема правда, нема мир.